кој вели дека Македонија не е плодна почва за турбо фолк рефрени. Со следната топ листа ќе ве увериме во спротивното. Да не излезе после лесно ги впиваме срцепарателните песни од нашето соседство. Верувајте, и овие нашите, отпеани на кирилица, воопшто не се за потценување. Врвните рефрени на турбофолк песни, подкрепени со ноти кои сигурно влијаат штетно на вашите ушни тапанчиња. Рефрени кои можеби случајно сте ги слушнале, но и рефрени кои за прв пат ќе имате можност да ги слушнете. Па да почнеме со ред. Место број 5. Crazy забава, crazy party, crazy забава, celebrity. Е, вака изгледа crazy забава или парти, како милувате во еден турбо поп фолк видеозапис. Што е тука crazy, стварно не е јасно. Играј, Балкано, врти, dancing, немој да си мислиш ти џентлмен си. Играј, Балкано, топло, ладно, не живцира кога е нормално. Македонско-англиски текст колку само демек да звучи по-crazy. Освен што ќе се мачите да го издржите текстот на песната, иста мака ќе ве снајде и со видеозаписот. Место број 4. Е, тука имаме нешто по-хардкор, жаргонски кажано. Во овој рефрен сѐ е бижутерија и турбофолк. Носам Гучи, Долче и Габана, скапи фирми, тоа ми е мана. Возам Порше, возам Ламборџини и девојки со мини. Нискобуџетен видеозапис, да не ја коментираме девојката која изгубено се појавува во неколку кадри од спотот. Очигледно текстописецот имал силна желба да ги оствари своите желби, па макар и тоа да биде преку рубин благадуша. Место број 3. Ако мислевте дека го допревме дното, почекајте, има уште. Сега мода се министри, ем се згодни, ем се бистри. Сега мода се министри, ем се згодни, ем се бистри. Сега мода се министри. Една министерска за оние кои ќе се пронајдат во текстот. Толку фалби во еден рефрен и тоа за министер. Ама девојката има други намери. Со текстот да Леле, Барби златна, сега кај да бегаме? Туку гледај барем добро да изгледаме. Сепак не е страшно, тоа е добра прилика. Па утре гледаш Барби во политика. Е, сега сме далеку под дното. Место број 2. Увертира. Девојката барала момче, ама не знаела дека тој е мафијаш. Дали има простор да се коментира овој текст? Умот ми го шекна еден дотеран и згоден, и одма знаев дека за мене е роден. Целиот живот барав таков дечко баш, но појма немав дека тој е мафијаш. Место број 1. На пиедесталот го ставаме рефренот кој ги надминува сите, но и самата пејачка, ако може така да се нарече, го достигнува врвот. Вечерва сум џиш запалена, барам некој да ме гаси. Кој знае тактика и добра практика, од пожар мене да ме спаси. А ние прашуваме, кој нас ќе не спаси? Добро, понатаму во текстот, пејачката гори од доле па нагоре. Луѓе, помагајте! Е, баш ме заболе, одоздола па нагоре. Раке, пуке, раке, шлаке, сѐ до сабајле, а за друго не ми е гајле. И сѐ додека вас пејачите не ви е гајле какви текстови ставате во уста, останатите ќе имаат последици по ушните тапанчиња и очната рожница. Секаде во светот важи секс, дрога и рок-н-рол, само кај нас малку го измениле. Секс, ракија и турбо фолк. Епа, на здравје!